Поставувањето на Горан Трајков за директор на Центарот за култура е навреда за сите културни работници во Штип, рекоа денес на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ. Со поставувањето на Горан Трајков за директор на Националната установа Центар за култура Ацо Шопов Штип, СДСМ ја девалвира оваа сфера до непрепознатливост. Со поставувањето на лице кое најанархично ја предводеше шарената револуција во нашиот град, власта ја понижува целата оваа културна фела. Оние кои сиот свој живот го посветиле на творештвото и уметноста, власта сега ги множи со нула. Очигледна е намерата за уништувањето на историските и културните вредности кои на овој начин нема да се замолчат. На пресот на ВМРО-ДПМНЕ реагираа од СДСМ. За среќа, заврши времето во кое Центарот за култура Ацо Шопов беше оставен на забот на заборавот. СДСМ поставува чесни кадри со долгогодишно искуство и сенс за културата, која ги надминува дневнополитичките случувања, со искуство во независната уметничка сцена и активизам кој ги ангажира работничките и уметничките сегменти во прогресивна кауза за искоренување на подпросечноста и неквалитетот со кој ВМРО-ДПМНЕ ја запоседна културата. Стои во реакцијата.